Денеска во Битола ќе маршираме во чест на депортираните еврејски семејства од Македонија, од Битола, жртви на Холокаустот, со што до светот ќе испратиме порака за мир, заедништво и соживот. Преку овој марш символично ќе ја претставиме патеката по која што токму тука во Битола чекореле 793 семејства кои што беа депортирани. Овој трагичен настан во Битола испраќа порака до светот како истиот може да биде суров, како истиот може да биде ранлив, доколку навреме не се спротивставиме на злото. Токму денес, затоа, на 75 годишнината од депортацијата на евреите од Битола, од Македонија, чекорејќи по нивните стапки, до светот ќе испратиме пораката за соживот, мир, а овие настани да останат секогаш во историјата и никогаш да не се повторат.